дел од досието за Филип Петровски, кој го водел? Државата безбедност на Македонија. Значи, тајните служби, кои што сите знаат дека се формирани да ги штитат интересите на државата од реални опасности, а не од предпоставени опасности и политички неистомисленици. Тоа е оригиналната папка што ми е дадена во МВР 2000 година, 60 страници, дел од моите активности забележени до најситен детал. Имено, она што го правевме како студенти, протестиравме, правевме некои студентски напори согласно нашите студентски уверувања, политички уверувања, партиски уверувања, а секако во склоп со уставното уредување на нашата држава, таму се третирани како опасност за државата, како македонски екстремизам. И преку тие страници може многу лесно да се види, да се дознае како тие служби работеле во интерес на една партија. Тоа е заклучокот после. Да, тоа може да се заклучи, може да се изанализира и може да се свати дека всушност Македонија до 98-ма, сега тоа е спорно, може би и потоа, може би до пред известно време, само себе си декларативно се представувала пред светот како демократска држава. А всушност водела досија за незрени граѓани, за студенти, за луѓе кои што се неистомисленици на тогашната партија на власт, само затоа што се неистомисленици. Ова доаѓа во твоите раце? Ова дојде досија во мои раце, согласно законот за отворање на политичките досија во 2000 година. И морам бидам искрен, јас 2000 година го дадов на Македонија денес и тоа беше објавено во 9 продолженија од АДШ, како што го имате тука, меѓутоа не предизвика поголем интерес и немаше поголеми реперкусии за тие што ги водеа досијата. Мене ме интересира еден друг човечки момент.